Младиот македонски кларинетист Мевлют Асановски ќе се надпреварува на европскиот Лајонс надпревар Томас Кути. Музичкиот надпревар се одржува во Бордо, Франција, од 23 до 26 октомври со цел да се поддржат младите музички таленти од Европа. Се надпреваруваат кандидати до 24 години и секоја земја предлага еден представник. Оваа година младите музички таленти се надпреваруваат по инструментот кларинет. Надпреварот се реализира на конзерваториумот Жак Трибалт во Бордо и завршниот концерт ќе се реализира во концертната сала Атлантик. Жири комисијата е интернационална и се состои од истакнати професори по кларинет. Нашиот млад кларинетист Мевлют Асановски моментално е на студии во Швајцарија на престижниот универзитет во Цириш во класата на професорот Фабио Ди Касола. Основно музичко образование завршува во класата по кларинет кај професорката Александра Ивановска и средно музичко училиште завршува во Битола во класата на професорот Маријан Бакревски. Има учествувано на многу државни и меѓународни надпревари во Македонија и во Србија каде има освоено први награди. Исто така учествува на многу семинари каде гостуваат доста познати кларинетисти од светот како Пјер Дженисон, Спирос Мурикис, Исмаел Лумановски и други.